Чисти микрофон. Да, и што ми е прекрасно, чекај. Што ми е прекрасно, дека денес ќе видам покрај две прекрасни дами. Е, драго ми е. Да, првата дама на Македонската филхармонија, нашиот разговор никако, мислам дека ќе нема крај со оглед на претходното интро, Маја Чаначевиќ за првпат во утринска на Тилма, се надевам не и за последен заради тоа што сега засега имаме преубава соработка и нашата мисија да ја испраќаме нашата публика на убави настани продолжува заеднички да се остваруваме. Добре ни дојдовте. Благодарам на поканата. Навистина ми е многу пријатно во вашето студио, а ова со првата дама, отсеко Меланија Трамп, ќе почнеме да се чувствувам. Сега во фокус. Нели така во фокус сега како првата дама, не сум навикната така да ме ословуваат. Кој мандат? 10 години на оваа позиција. Да. Маја годинава, 10 години, цела деценија. 10 јубилеј, да, веќе трет мандат поред. Голем предизвик е да се биде прв човек на филхармонијата, особено затоа што јас сум вработена во Македонска филхармонија и некако таа институција ја чувствувам како своја. Веќе зад камерите спомнавме втор дом. Втор дом, да, да, уметноста и музиката особено е професија која што многу е навлезена во приватниот живот на секој музичар и во живеењето и јас секогаш кажувам дека тоа е еден начин на живот. Не е само професија каде што ќе се оди одреден број часови, ќе се поминат и потоа завршува работното време. Кај нас нема работно време, тоа никогаш не завршува, со оглед на пробите кои што имате. Ама тоа е убавината на А што билите нова, а дали повеќе ви одговара дамата која што ја врати публиката во салата? Па тоа многу повеќе ме радува да го слушнам и тоа е една од моите нешто со кој што за кој што навистина се гордеам и сум среќна, пред се сум среќна, а потоа се гордеам, бидејќи како музичар секогаш се ставам во една улога кога би се замислила да свирам пред полупразна сала или пак кога свириш пред полна сала, пред публика која што се нетерпение очекува да го слушне тоа што ние сме го подготвиле како оркестар заедно со диригентот и солистот во изминатите неколку денови. Голема е мотивацијата кога ќе видите дека пред вас стои полна сала. Едва и чека да ве консумира во секаков поглед. Па да, знаете да. Како, од друга страна не можете пак да ги подцените луѓето кои што ако некогаш не е преполн концертот со публика, пак не можете да подцените да кажете дека аха, добро, сега не е полна салата, па ќе бидам, па не поминал добро. Ќе свирам помалку добро. Значи тоа така не функционира, ама во секој случај е многу убаво чувството кога се свири пред преполна сала. И со една стратегија која што започна сега, јас ќе почнам во далечната 2007 година, ама дури вака ќе почнам се чувствувам малку непријатно колку време поминало и дека всушност колку многу сум остарела, од 10 години сум поминала. Ама и колку сте направиле? Багажот е на вистина се зголемува. Благодарам многу, јас со големо задоволство го правам сето ова, бидејќи како што веќе кажав, сум дел од оркестарот, сите тие се мои колеги со кои што јас сум поминала повеќе од половина живот во таа институција, со некој многу и повеќе уште од училишните денови сме заедно. И знаете како, вие правите нешто, ама особено кога видите дека има фидбек и дека тоа ги чини луѓето срекни, колегите се срекни, да, тогаш навистина човек има уште повеќе енергија за да прави уште поголеми нешта. И како што јас секогаш го цитирам Майкл Кајзер, кој што е една вистина голема фигура во музичкиот свет, тој секогаш вели, ако немате големи соништа, нема да имате ни големи проекти. Значи, сонувајте за големи нешта, за да можете да делот не да осваите. Убаво кажавте. Гледаме фотографии, многу интересни, ги пофаливме со Марко. Јас и Цицер вчера рековме, ова е навистина една убава енергија, се навистина да, се гледа дека навистина имате убаво функционирате сите, пред се сте пријатели, потоа и соработници, како што вие, Маја, веќе споменавте. Може да споменаме колкава е бројката на вработени луѓе?
Сега оркестарот е зголемен на моје задоволство и е преубав оркестарот, бидејќи имаме над 50 млади музичари, значи нови вработени. Од некаде 2008 година сукцесивно започнавме со вработување на млади музичари, на дел од музичарите кои што веќе функционираа и работеа во оркестарот хонорарно, тие си добија свое вработување. И нормален е процесот, нели, од ни одат во пензија, нив треба други да ги заменат помлади. Време, така е. И сега кога ќе го погледнете оркестарот, навистина е прекрасен за тоа што оркестарот е секогаш мешавина на различни генерации, но младите преовладуваат. И ние се шегуваме дека ќе кажеме се сеќаваш кога дојдовме ние кои бевме овие стариве. Е се така овие што доаѓаат викаат е овие стариве, а стариве сме ние. Но ние нашиот дух е апсолутно млад и не се чувствуваме за стари, ама некогаш за малку така да направиме една убава атмосфера и да се пошегуваме со синергија од возраст. Не на одмет. Да. Во фокус и внимание последниве години и еве веќе е каметапно го гледаме фазата на завршување на прекрасниот објект на Македонската филхармонија. Ќе споменеме дека јас, Цеца и колегите од Утринска Антилма секојдневно дедолуваме секако и за редовниот репертуар кој што се случува моментално во Домот на армијата. Докаде се подготовките? Едве чекаме да видиме таа прекрасна сала. Подготовките се веќе во една завршна фаза. Можам да кажам дека последната фаза е ова што сега се работи. Ама таа е најделикатна и таа изискува на некој начин најмногу внимание и време, бидејќи се работи на детали. Се работи на сето она што вие ќе го видите. Значи, до сега се работеа нешта кои што ние не ги гледаме, а тоа се нели покрај затварање на таа карабина одредени нешта кои што се есенцијални за да функционира салата. Но сето тоа некако како да се става секогаш во втор план визави она што е примарно, и што се гледа и онаа естетика која што ние ја гледаме кога ќе влеземе во некој објект. Е, сега се случуваат тие нешта, ама тоа е еден прекрасен процес во кој што, иако тоа е многу напорно за мене, ама сепак сум вклучена во тоа и многу се радувам, бидејќи имаме прекрасна соработка со фирмата која што ја гради салата со Штрабак. И сега во моментот, значи, ги работиме буквално оние нешта кои што се однесуваат на одбирање на мебел, каков ќе има во салата. Најубавиот дел на чинја, кој ќе е интериерот. Да, навистина, значи, тоа е таа фаза која што сега ја работиме и некаде во пролет очекуваме сите среќни весели да се разбудиме во еден огномет, како што треба. Големата сала со 1000 седишта споменавте, да. Помалата? Помалата со 340, помалата веројатно ќе биде и мултифункционална, бидејќи има можност седиштата да се вовлечат и да се направи еден поголем простор од сцената, така што тоа ќе ни овозможи навистина различни проекти да можеме да работиме таму. Ние и се обидуваме цело време да ја отвориме на некој начин вратата на Македонска филхармонија за различни проекти, значи да не биде тоа само класична музика и она што е наша примарна цел, морам да нагласам. Ние сме симфониски оркестар и тоа е нашата задача. Меѓутоа, добро е понекогаш да се направи нешто ново, да се освежи репертоарот со нешто различно. Па и за вас ќе биде предизвик, дефинитивно. И тоа, да, апсолутно. И убаво е кога и во рамките на 15 симфониски концерти, 16-тиот не е симфониски, туку е нешто друго. Тоа е интересно за секого. Малко ќе промените, да, а ќе значи многу. Маја, утре, 2 февруари, во Домот на армијата во Скопје, во 20 часот, ќе се случи концертот Поезија и драма со Дино и Мири. Дино и Мири всушност го најави овој концерт во понеделникот тука кај нас. Заедно со Благодат. Ќе поканиме, расположени сме на двајца наши гледачи, да поделиме и по 2 билети. Се разбира за утрешниот концерт, кој што се работи во чест на Саша Николовски јумар. Може накусо за вашето доживување за овој концерт, па да го најавиме и некој што ќе се случува на 14-ти овој месец. Секогаш е неблагодарно, бидејќи треба да соберете толку многу емоции и да го издефинирате творештвото на доенот Саша Николовски Гјумар. Меѓутоа, еве накус е дефинитивно. Ние со Саша имавме навистина прекрасна соработка како музичари, но и како институција. Животот е тоа што е, значи некои нешта не можат да се предвидат, за жал, меѓутоа сите ние сакаме Саша да си го помниме како Саша,
како што так, го условува. Негувата енергија, да. И негувата енергија да, да ја сочуваме он, онака како што најмногу нели, ја сакавме, а тоа е на сцена, да го видиме секогаш да работи заедно со нас на сцена. Тој требаше да диригира токму на овој концерт. Меѓутоа, се одлучивме истиот концерт, истата програма да остане, да ја диригира друг диригент. Особено што на програмата е Вагнер, а Вагнер беше еден од неговите омилени композитори и тој на вистина знаеше како да, да го донесе, да го донесе на сцена. Негова голема желба беше Вагнер, опера од Вагнер да се постави во Македонија. И поради тоа рековме да, ние ќе го направиме овој концерт за, за Саша, за нашиот Саша, ама во едно убаво светло, значи да. Како баш да биде уживање, баш како уживање, би... да, така како што тој би посакал тоа да биде. И Дино е навистина маестрален, виртуозен пианист, програмата е прекрасна и еве сите оние кои што ќе дојдат утре вечер навистина ќе уживаат во, во тој концерт. Не може баш секој ден Вагнер да се постави, да се постави на, на сцена. Да споменам. Многу голем број на изведувачи, комплексна е музиката и заради тоа е несекојдневен настан. Да, да видиме кого ќе го пратиме, утре вечер во Домот на армијата во Скопје. Добро утро! Добро утро! Со кого се дружиме ова утро? Јас сум Гордана Анастасовска. Поздрав, Гордана! Поздрав и до вас и до, ваш, до вашата гостинка. И би сакала, ако може, карти. Секако. Колку често вие ги посетувате концертите на Македонската филхармонија? А, доста често, да ви кажам. Супер! Не радува што знаете да препознаете... Да. Квалитетен настан. Еве Гордана, наскоро ќе имате прилика еве како што спомена и нашата Маја во нова сала да уживаме на вистина во едно ново руво. Да, чекаме да биде новата сала. Абсолютно. Гордана, два билети ќе бидат за вас утре вечер некои 15-ти на минути пред да започне концертот на билетара ќе си ги подигнете со лична идентификација. Ви благодариме многу што сте наша публика. Поздрав, да го вклучиме и следниот, па ќе продолжиме. Добро утро, убав ден за кого? За Сузана. Ништо не слушам. Кого имаме на линија? Сузана. Сузана, како сте утрово со нас? Па, прекрасно. Одлично, одлично. Со утринска на програма, прекрасно. Ви благодариме. Нема прибав начин да го, да го започнеме во наше дружење заедно со Маја, првата дама на Македонската филхармонија. Сеце го постои прашањето, меѓутоа јас ќе го постам и до вас. Колку често знаете да појдете ете, на дел од програмата и настанете кои што ги организира Македонската филхармонија? Па, редко морам да ви кажам, ради, знаеме, финансиската состојба и сето тоа. Так. Еве, имате вистинска можност за утрешниот концерт, како што кажавме, поезија и драма, што повеќе, уживање дефинитивно. Да, спомена Маја дека навистина ќе биде вистинско уживање, се надавам дека убаво ќе си поминете. Два билети се, се разбира се и за вас. Поздрав исто и на вас. Поздрав и убав ден. Маја, имате, како спомена Марко, дамата која што ја врати публиката. Епитетот си го носите да, со сигурност. Но, од друга страна, размислувате и на тоа како младите да дојдат и да уживаат буквално во концертите и програмата која што ја нудите. Имате акција која што нуди 50% попуст, така, да, за сите студенти. Каков е интересот од младата публика? Јас пред се многу сум срекна кога ќе видам млади лица на, на нашите концерти, бидејќи, иако малку изветвено ќе звучи, тие се нашата иднина, ама навистина тоа е публиката која што, од која што очекуваме ние да, да доаѓа на нашите концерти. Односно, не, да, да го восприема она, она убавина која што ја, навистина ја овозможува класичната музика, која што е безвременска. Значи, вие имате музика создавана во 16-тиот, во 17-тиот век, а ние денес, после толку многу така години, ја изведуваме и таа звучи буквално барокот е за мене рок-н-рол. Значи, тоа е тоа. Покрај промоциите кои што редовно ги правиме и за најмладите, секогаш имаме едукативни програми и концерти, значи тоа се веќе добро познатите наши детски симфониски концерти на кои што децата се дружат со нивниот миленик Мартин Јордановски. Секој концерт е различен со различна тема и тие навистина многу уживаат и буквално гледаме дечиња како од 2-3 годишни малечки деца доаѓаат и сега се веќе прво одделение. Значи го гледаме едно девојченце големо или момченце веќе пораснато. Значи ние ги гледаме како растат заедно со нас.
со Македонската филхармонија, оние пак кои што се во средно училиште или на факултет, секогаш имаат 50% попуст за секој наш концерт. Тие доаѓаат со книжка или со индекс и си ги купуваат билетите. Знаете како, тука мора многу внимателно и стратешки да се пристапи кон овој генерален проблем со младата популација и публика. Така, баш е генерален проблем. Бидејќи тие малку како да не се доволно насочени за да... Треба едукација, дефинитивно. Да. Треба информираност малку повеќе. Да, информираност и во... Сметам дека треба едукативниот систем да им возможи малку повеќе да ги насочува кон вистинските вредности. Бидејќи сето она што ние можеме да го видиме на различни медиуми, не секогаш нуди вистинска и вредност. И релевантна фотографијата што се случува во Македонија. Така што ние се обидуваме навистина да направиме во тој поглед малку повеќе, еден исчекор и ако веќе ми го доделивте епитетот дека сум ја вратила публиката, тоа може би се должи на таквите чекори кои што сме ги направиле. Токму младата публика беше таа која што почна да доаѓа на концертите и тие се всушност оние кои што ние денеска ги гледаме на концерт. Бидејќи ја сега сакала или не, морам да зборувам од една друга временска дистанца. Ако во 2008 вие сте дошли, сте имале 20 години, денес веќе имате 28. Така е. Нели? Или 30. Значи, веќе имате еден континуитет во конзумирање на тоа што сте започнале во тој период. Нашиот оркестар, на моје најголема задоволство и радост, направи еден огромен квалитативен исчекор во сите овие години. И слободно ќе кажам, иако ова може би малку фалбаджиски ќе звучи, но диригенти кои што доаѓале тогаш и кои што доаѓаат сега, тие самите кажуваат, ова е сега оркестар така како што треба да звучи по сите норми европски сите светски критериуми. Е, вака треба да звучи оркестарот. Тоа со многу труд и работа го постигнаа колегите. Меѓутоа, ние вака како меѓу себе разговараме, се уште велиме, не, чекај, сега треба уште во новата сала. Ние можеме уште и ќе направиме уште. А она што е интересно, повторно ќе кажам дека си откривме дека оваа година имате 10 годишен јубилеј на еден од најбавите слика, настани во Македонија. Секогаш го видим музика, слушни слика, доби книга. Оваа година 10-то јубилејно издание. Препоставам дека повторно ќе се случува во градскиот парк, меѓутоа и прашањето попатно ми е кон што најчесто сега веројатно ќе се сконцентрирате за оваа година, бидејќи сме на почетокот. Овој проект започна како една многу убава идеја, инспирирам пак токму од тоа што се случуваше, празни сали, можеби празни галерии, немаше но коинциденција е со вашето доаѓање во Македонска филхармонија да го имате и овој проект? Не, тоа беше смислено дека треба да се изнесе уметноста надвор од институциите за да можат што поширок број на луѓе да ја видат. И всушност за да видат дека тоа е нешто што е многу атрактивно и интересно. Значи не мора секогаш вие да носите не знам каков костим и да сте предотерани за да дојдете на концерт. Значи не мора да значи дека ако е тоа Моцарт, Бетовен, Шуман, еве кажувам од класиците ќе почнам или па како се работи за Вагнер и Малер дека е леле па тоа досадно е ќе пукнам јас таму. Не е досадно, навистина е многу интересно. И кога така започнавме во градскиот парк, сето тоа го направивме една синергија со ликовната уметност, бидејќи многу малку луѓе знаат како се создава едно уметничко дело. Значи, бои, четки, огромни платна, уметниците во моментот ја прават прво визурата, а потоа и ја гледате за два часа ја гледате целата слика. И секако да не ја заборавиме книгата, која што исто за мене е најубавото нешто и ја даваме како подарок. Беше нешто што сакавме да им кажеме, да им покажеме на граѓаните дека, знаете, уметноста и музиката и воопшто ликовната уметност се вечни. Тие не можат никогаш да бидат здодевни. Значи, секогаш една композиција, едно музичко дело, вие ако го слушнете сега, во овој момент, ако го чујете во 12 часот, вашата перцепција ќе биде различна. Или сликата
Пикасо, ако го гледате, цел ден ќе го гледате и цел ден различно ќе го гледате. И токму тоа беше првичната идеја и таа вроди со плод. Еве минатата година, значи 9-та поред кога имавме, ја имавме музиката на Бови, значи за мене кога ми кажа, дефинитивно. Да, кога ми, знаете што најмногу вака ме потресе во една убава смисла на зборот, кога ми кажа: "Еј, знаеш, затворена е Линденска." Викам: "Чуе бе, затворена пак." Вика: "Заради вашиот настан е затворена е Линденска." Е, тоа е тоа, викам, што сакавме да го направиме. Не заради политички митинг, так, или заради некој големиот штрайк, концерт на Цеца. Да, или заради, не дай Боже, големиот концерт на Цеца. Значи, затворена е за убави нешта и Линденска. Значи, тоа е тоа што сакавме да го постигнеме. Да, вистинска синергија секоја година во градскиот парк. Само накусо за имате идеја или нема да откриеме се уште? Имаме идеја и сега работиме на тоа, тај бидејќи е нели 10 години, да биде јубилеј, тоа малку поинаку да го презентираме, а сепак ние имаме една голема обврска и на грб си носиме една голема вреќа со тежина, бидејќи секоја година е се подобри, подобри, се повеќе луѓе имаме. Да, мора да се задржи нивото. И нивото не е ни малку едноставно за да се задржи нивото, односно да бидеме уште подобри од минатата година и уште повеќе публика да имаме. Верувам дека публиката која што особено го почитува тој настан верува во вас. И јас кажав уште претходно дека нема да има крај на нашите разговори, муабети. Ќе дојдам пак. Да, да. Поканата е отворена, ама пред крај со господинот Златко, тој е нели првиот човек на Малдинскиот културен центар. Освен брачни партери сте и конкуренција малку вака во. Мора да признаеме јавно. Најголема конкуренција ми е Златко, мислам. Како изгледа ваша духовна катарза се надополнувате, да речеме? Добар учат и коментирате, јас на четврти правам настан. Ти кога или? Јас сум срекна што еве вака имам можност со него освен нели сите оние пропратни нешта кои што се во животот од типот ќе купиш ти намирници за утре или додам јас или ќе одиш ти во банка или јас. Значи ние дома имаме можност да разговараме за убави нешта како што е уметноста и како што се филмовите и театарот и навистина многу си помагаме иако сме си конкуренција. Тој ми е мене конкуренција, така не го условувам. Ти си ми најголема конкуренција. Значи, секогаш кога имаме ние некакви убави настани, мора да имате некој филм или некоја премиера и така натаму. И порано се обидуваше да ми објасни, сега веќе не се ни обидува, веројатно тоа да ми го објасни, дека, ама знаеш, светска премиера е на тој филм, мора да биде на тој датум кога е во цел свет, во секое кино во светот, мора да биде и кај нас. Не може друг датум. И но сепак морам да кажам дека таа енергија која што ние дома се обидуваме и малку да ја размениме во смисла на разговор за уметност и за некој нешто кој што сепак наша професија и составен дел од нашиот професионален живот, веројатно дава убави резултати онаму каде што работиме професионално. И на некој начин и тука малку се доволнуваме, иако ми е конкуренција. Да, конкуренција, меѓутоа, како што кажав, убава културна конкуренција. Ке споменеме 10 години, како сте вие во Македонска филхармонија, меѓутоа 45 години направија Младинскиот културен центар со прекрасна агенда во. Ама сега ова не е тука разговор, да, за Младински културен центар. Вака јавно ќе го поканиме Златко дека го чека. Супер. Маја, бевте Маја... преубаво друштво. Благодарам, навистина ми беше многу убаво. Се надам, заедно си разминивме убава енергија. Се гледаме на концертите кои што ги правите со, односно ги прави Македонската филхармонија. Се надам дека и нашата публика од утринска на Тилма го препознава ке, тоа, да, го препознава квалитетот и ќе доаѓа на сите концерти. Ве поздравуваме на следна прилика. Благодарам многу на поддршката, навистина вие сте наша голема поддршка за она што го правиме. За првата премиера во новата сала чекаме билети и да уживаме дефинитивно. Маја, благодарност и поздрав до целата екипа на Македонската филхармонија. Продолжуваме со останатите содржини, останете на Телма.